Салата 8 септември и овој и оваа сабота е повторно домаќин на екипата на КК Тетекс. Во последното коло од регуларниот дел на сезоната во третата машка кошаркарска лига Б. Денеска на програмата освен надпреварот помеѓу екипите на КК Тетекс и ИБА Баскет од Скопје се среќаваат уште Гостивар со Спарта и утре се среќава Љуботен со Мега Баскет исто така во оваа сала во 12 часот. Слободна екипата на Дибра Иглс како и екипата на Хераклеа. Во претходното коло екипата на Тетекс гостуваше, односно беше слободна како и екипата на ИБА Баскет, денешниве два противника. Во останатите надпревари Спарта го собладала Љуботен 50 разлика 93-43, Мега Баскет на домашен терен подобри од Хераклеа 92-69. На домашен терен Дибра Иглс загуби од Гостивар 2 со резултат 59-80. Како и секој пат, спонзори на овој надпревар и денеска се нашите верни пријатели поддржувачи Пица и Кейк сервис Јани ФМ, највкусната пица и пастрмалија во нашиот град. Порачувате на добро познатиот телефонски број 075-909-000, како и Music Bar Vibe, најдоброто место за забава, младите најдобро тоа го знаат. Само што започнат превор за екипата на КК Тетекс во првите 5. Шуменковски со број 5, со број 10 Крстевски, со број 11 Јаневски, број 14 Вапски и број 15 Славиша Јаневски. Кај гостите Петров, капитенот со број 4. Два поени на Крсте Вапски во меѓувреме. Застанав кај петорката на гостите, Петров со број 4 капитен, Ѓорѓиевски број 9 и Гњатов број 17. Сега убав пробив беше тоа на Ѓорѓиевски, први негови поени. Радовановиќ број 11 и Михаилов со број 12. Надпревар кој што нема некое големо резултатско значење, тројка на Шуменковски, затоа што во третата машка кошаркарска лига Б веќе е познат редоследот на првите 4 екипи. Првата позиција ќе ја заземе екипата на Мега Баскет од Прилеп. Втората позиција ќе припадне на екипата на КК Тетекс. Трето место ќе биде Гостивар и четврто место екипата на Спарта. Овие 4 екипи го очекуваат расплетот во последното коло и во третата лига А. Тамо се уште не се знае како ќе бидат екипите пласирани на првите 4 позиции. Известно е дека екипата на Феникс ќе биде прво пласирана, екипата на Маджари второ пласирана, екипата на Феникс потенцијален противник на екипата на Тетекс во она полуфинале доколку дојде до тој надпревар секако. Но за да дојде до тоа прво екипата на Тетекс ќе треба да игра како второ пласирана со трето пласираната екипа од таа лига. Дали тоа ќе биде Дино Баскет, дали Младинец, останува да видиме. 5-2, изминаа веќе 2 минути. Само што кажав, четврти поен на Шуменковски, односно пети поен, претходно имаше една тројка. Пети поен на Шуменковски, 7-2. Делегат на овој надпревар е Цветковиќ Сашо, судији се Филиповски и Ивановски. Намалува на спротивната страна со четвртиот поен Ѓорѓиевски. Единствен стрелец до сега кај гостите. Јаневски. Асистенција до неговиот брат Бранко Јаневски. Тројка на Бранко Јаневски. За разлика од оној надпреварш кој што го следевме пред две недели тука во салата 8 септември во Тетово, гледате дека атмосферата на трибините е релаксирачка. Солидна посетеност и на овој надпревар. За разлика, реков, од оној надпревар со екипата на Мега Баскет, каде што од самиот стат, од првата минута гледавме еден крајно возбуди борбен надпревар кој што заврши со еден немил настан во четвртата четвртина на 3 минути и нешто до крајот со еден инцидент. Верувам дека најголем дел од љубителите на кошарката го погледнаа тој надпревар како и
голем дел на спорт, љубители на кошарката и од цела Македонија. Тоа видео, тој натпревар беше споделен од огромен број на портали во Македонија, достигна рекордна гледаност за видео снимено од YouTube каналот на Тетовски спорт, од нашата екипа, кој што ги реализира овие преноси оваа сезона на екипата на КК Тетекс. Се надеваме дека во иднина нема да се случуваат такви работи, затоа што после тој надпревар беа изречени и парични казни, и казни со неиграње на неколку кошаркари. Така во домашниот тим недостасува капитенот Костовски, кој беше казнет со 50.000 денари и со 4 надпревари неиграње. Потоа Теофиловски 25.000 денари и 2 надпревари неиграње. Во меѓувреме поени на Крсте Вапски од одбојка. Четврти негов поен, 12-4. Резултатот на семафорот, како и сите други кошаркари на екипата на Тетекс кои што влетаа на терен тој надпревар, казнети со по 5.000 денари. Практично и домашниот и гостинскиот тим слично беше казната и за гостите. И домашниот и гостинскиот тим ја наполнија касата на Кошаркарската Федерација на Македонија. Први поени на Михаилов на спротивната страна. 12-6 после 4 минути игра. Лошо е тоа што после тој надпревар казната ќе важи и на почетокот на плейофот. Капитенот Костовски сигурно нема да го видиме во првите 3 надпревари од плейофот. Се надеваме дека екипата на Тетекс долго ќе се задржи во тој плейоф. Додека Теофиловски овој надпревар му е прв во одлежување на таа казна, а уште еден надпревар ќе треба да паузира и во почетокот на плейофот. Тој надпревар екипата на Тетекс ќе го игра на 18 или 19 април на домашен терен. Предност на домашен терен. Крсте Вапски неуспешен во дополнителното слободно фрлање од кој предходно постигна 2 поени. Сега Крстевски од страна непрецизен. На спротивната страна Игнатов во пробив. Сега капитенот Петров со број 4. Блок му направи таму Михаилов. За тројка Петров. Први негови поени намалува на 14-9. Доколку забележувате и на домашната клупа, го нема тренерот Никола Ристовски, кој што исто така е казнет со еден надпревар да не ја води екипата на Тетекс. Ристовски, кој што ќе биде на располагање за првиот дуел во плейоф серијата. Чинам дека тука судијата Филиповски, број 14, досуди фаул во напад. Во отсутство на Владимир Костовски, кој што до сега на сите надпревари беше капитен за екипата на Тетекс, на овој надпревар капитен на домашниот тим е Крсте Вапски. Михаилов. Петров. Додавање до Ѓорѓиевски. Убаво, Ѓорѓиевски се задржа во воздухот. Шести негов поен, за сега кај гостите најрасположен. На средина од првата четвртина, резултатот 14-11. Добро се држи екипата на ИБА Баскет. Сега Крстевски со офанзивен скок. Го валоризира тој офанзивен скок. Први поени и на Крстевски. Фаулиран сега Ѓорѓиевски од Јаневски. Во обидот Ѓорѓиевски да постигне поени беше фаулиран од Јаневски. Бара Јаневски објаснување сега таму од судиите. Ќе биде тоа 2 слободни фрлања за најрасположениот играч кај гостите до сега.
8 поен на Георгиевски за намалување на 16-13. Десеткувана екипата на Тетекс на овој надпрвар поради тие казни. Ваков ќе биде составот на домачините во тој прв плейоф надпревар. Се надеваме дека во тој надпревар ќе бидат успешни. Сега уште еднаш Крстевски со фазивен скок, четврти негов поен. Убава финта на Георгиевски. Контранапад, Вапски фаулиран, штета него. Нема поени. Крсте Вапски во овие две слободни фрлања на неговиот просек од цела сезона, некаде 50% од зад линијата за слободни фрлања. Зголемува на 19-13. Сега Петров за 3. Неуспешен. Јаневски. Славиша. Додава до Вапски. Убаво пробива Вапски. Штетан. Штета се избори за добра позиција под кошот. Игнатов. Ѓорѓиевски. Убав дриблинг на Ѓорѓиевски. Промашува, контранапад, Шуменковски сам. Седми негов поен. Овој поен ме подсети на Марио Шуменковски, кој што настапува на двојна регистрација и за екипата на Ангели од Рачево, и за екипата во втората лига, и за екипата на Тетекс во третата лига. Во плейофот не важат тие двојни регистрации, или ќе продолжи да игра за екипата на Ангел или тука за Тетек. Се надеваме дека ќе се најде некое компромисно решение Шуменковски да настапува за Тетекс. Во меѓувреме на спротивната страна Радовановиќ стрелаше прецизно. Сега уште еднаш Шуменковски, втора негова тројка. 10-ти поен, најефикасен на овој надпревар. И во двете екипи. Сега за 3. Радовановиќ. После онаа двојка, сега се осмели да шутира за 3 поени. На врзина 5 поени за него. Намалува на 24-18. Марио Крстевски, убав лес на Крстевски. Шести негов поен. Ѓорѓиевски во спротивната страна. Не успева да врати. Сега Петров за 3. Неуспешен и тој. Одбива Шуменковски. Каква асистенција на Славиша Јаневски до Крстевски. Вапски го претрча неговиот чувар. Осамен во срцето на рекетот, постигнува нови поени. 9 за него. Јаневски, Славиша, до Шуменковски. Сега убава блокада на Радовановиќ. На спротивната страна Петков убава асистенција. До Михаилов. Четврти негов поен. Се игра ефикасно на овој надпревар. 28-20 во првата четвртина.
Уште 40 секунди до крајот на оваа четвртина. Неуспешно Јаневски до Вапски. Прва измена кај гостите. Со број 6 Тодев е во игра. Ѓорѓевски претводи нов напад на екипата на ИБА Баскет. Радовановиќ фаулиран од Јаневски. Екипата на Тетек се уште не е во бонус. Ќе биде тоа топка од страна за екипата на ИБА Баскет. Само што го исполнија со овој фаул домаќините бонусот. Ново влезениот Тодев за 3. Заборавен сам во салата 8 септември тамо од оголот на теренот, успешен 28-23, 10 секунди до крајот на овој надпревар, на овој, се извинувам, на оваа прва четвртина. Убава асистенција Јаневски до Вапски. Истече времето. Ја заокружуваме оваа прва четвртина со резултат 30-23. Следиме убав возбудлив надпревар. Скоро и да се игра без одбрани и ефикасна прва четвртина. Паузата помеѓу овие две четвртини ја користиме секогаш да подсетиме дека овој пренос на YouTube каналот на Тетовски спорт го следите благодарение на нашите верни пријатели, најдобрите во градот, Music Bar Vibe, кој што наредната сабота вие носи групата Ареја за Великден на 15-ти, значи април, точно на полноч. Бидете во најдобриот бар во Тетово, Music Bar Vibe. Една убава журка ќе биде тоа со групата Ареја. И секако пица и кейк сервис Јани FM, најдобрата пица и пастрмајлија во нашиот град. Прават и прекрасни, вкусни, благи. А новитетот пица и кейк сервис Јани FM е што секој работен ден имате, може да си порачате свежо готвено јадење за ручек. Исто така во овие великденски пости пица и кейк сервис Јани FM нуди постни сендвичи за полесно да ги поминете великденските пости. Изменејќи домаќините, Рафаеловски и Ѓорчевски во игра. Ќе треба и они да овие наредни 10 дена да влезат во што е можно подобра форма, затоа што ќе бидат необходни за екипата на Тетекс во првиот надпревар во плейофот. Ѓорчевски, Крстевски, заборавен сам за тројка. И тоа тројка како капка над Крстевски. Се слушна само мрежичката тука. Отпроздравен оваа тројка од тетовската публика. Ѓорѓиевски. Блок му прави тамо Михаилов. Неуспешен. Скок на Ѓорчевски. Радовановиќ го пресекува ово додавање. Петров сега за 3. Не му ја мисли многу капитенот. Тројка за Петров. Негов шести поен, постигна 2 тројки до сега. 33-26, измина една минута од втората четвртина. Шуменковски против Михаилов. На блок му приоѓа Рафаеловски, сега Крстевски. Рафаеловски. Фаулиран Рафаеловски од Михаилов, ќе видат тоа 2 слободни фрлања. Thank you.
Rafajlovski uspješen samo u второ do slobodno frlanje. Problemi so semafor od svega. Kako po navika se slučiva da imamo problemi najčesto so oni je dva pomali semafori za 24 sekundi. Коригирано е времето, надпреварот може да продолжи. Ова пауза, уште една измена кај екипата на Тетекс, излезе Јаневски Славиша, на негово место Ненат Апостоловски. Радовановиќ. Тодев му приоѓа на блок, убава одбрана домашните, сега Шуменковски. Успешен во контрата Шуменковски, фаулиран од страна на со број 6 е Тодев. Поените важата ќе има и дополнително слободно фрлање. Излегува Тодев за прв пат во игра кај гостите и Ѓорѓевски. Со број 8. Непрецизен Шуменковски во дополнителното слободно фрлање. Ѓорѓевски. Во блокот таму фаулираше Шуменковски. Покажува судијата Ивановски. Се снајде тука Ѓорѓевски и убаво, убаво си создаде простор во рекетот. Најрасположен кај гостите, 10-ти негов поен. Крстевски. Шуменковски блок му прави Рафајловски. Шуменковски за 2. Нови поени на Марио Шуменковски. Радовановиќ. Преагресивен во одбраната тука беше Крстевски. Прв фаул за него. Петров. Радовановиќ. Навлез Радовановиќ, жива топка му одзеде таму Крстевски. Ѓорѓевски сега. До Крстевски. Фаулиран од Ѓорѓевски. Изминаа 3 минути од втората четвртина, резултатот 38-28. Апостоловски за 3. Први и негови поени. Изгубена топка на спротивната страна. Неуспешно додавање до Ѓорѓевски. Марио Крстевски предводи нов напад за екипата на Тетекс. Ѓорѓевски. Убави дриблинзи на Ѓорѓевски и асистенција до Рафајловски. Штета не завршува ова акција со поени.
Екипата на Тетех ќе остане во напад, уште 12 секунди до крајот на овој напад. Рафаиловски офрлува топката под кошот. До Шуменковски. Шуменковски за два. Убаво се снајде тука на мал простор во подобрачот. Петров. Асистира до Михаилов. Нов скок на Крстевски. Сега Шуменковски за два. Измина 14 минути од првото полувреме, а Шуменковски има 18 поени. Во бунар капитенот Петров. ...45-28. Сигурна игра на екипата на КК Тетекс на овој надпревар, иако велам дека на овој надпревар го играат без капитенот Владимир Костовски и без еден од најдобрите играчи Теофиловски, но оние што се на паркетот се разиграни. Први поени на Ѓорчевски, тројка. Сега Ѓорѓиевски малку заглави. И еве ова предност што во првото полувреме од 48-28 дава можност и останатите кошаркари во екипата на од клупата на Тетекс да влезат во игра. Така со број 8 Лазами е за прв пат во игра. Ѓорѓиевски. Уште еднаш за три. Овој пат краток. Мислам дека гостите побараат тајм-аут. Капитенот Петров е во улога на тренер на овој надпревар. Го нема тренерот Оливер Тасков. Во таков случај, значи, капитените може да бараат измени, да бараат тајм-аути. А ние уште еднаш да кажеме дека спонзори на овој пренос помеѓу екипите на КК Тетекс и КК Иба Баскет се кафе барот, мјузик барот Vibe, кој што за Великден на 15 април вечерта сабота према недела патиштата од црква водат во мјузик бар Vibe, каде што ја имате најдобрата журка во градот со групата Ареја. Секако и секој ден може да си го посетите мјузик бар Vibe, да уживате заедно со прекрасниот персонал и со вашите пријатели секако, и нормално Pizza & Cake Service Јани FM, кој што во овие великденски пости нудат и постни сендвичи, а секако и највкусната пица и пастрмајлија во нашиот град, прекрасни благи прават. И оваа година новитетот Pizza & Cake Service Јани FM е во секој работен ден нудат домашно сготвен ручек. Доколку не сте во можност некогаш да си сготвите, нарачувате во Pizza & Cake Service Јани FM се ова што го набројав до сега на добро познатиот телефонски број 075-909-000, или едноставно одете во Pizza & Cake Service Јани FM. Во меѓувреме тројка постигна Радовановиќ, намали на 48-31, уште една изгубена топка. Контрата ја запира Апостоловски. Со фаул. Уфарли Ѓорѓиевски со топката е сега Тодев. Со број 13 Георгиев. Радовановиќ уште еднаш ја запали мрежичката како и минатиот напад. Трета негова тројка, две во серија постигна.
намалува 48-34. Апостоловски сега. За два. Не е карактеристично шутот за два на Апостоловски. Повеќе ќе го видите кога шутира тројки. Сега на спротивната страна е си. Радовановиќ во претходните два напади беше успешен. Судијата Филиповски се консултира со Ивановски, дали по грешка таму свирна нешто. Се случува и тоа на спортските терени. Судијата Филиповски покажа тука една доблест, призна своја грешка дека не надејно свирнал со свирчето. Во тој момент екипата на Иво Баскет промаши еден шут, ја прифати чинам тога Шуменковски топката. Судијата Филиповски се огласи, на крај призна грешката и тоа беше но топка и напад за Тетекс. На линија на слободни фрлања е Шуменковски успешен само во второто, 19-ти негов поен. Ѓорѓевски во Бунар. Ќе биде ова ефикасен надпревар на 3 минути 25 секунди до крајот на првото полувреме. Резултатот 49-34. Ѓорѓевски, Шуменковски. Лазаме му пријаѓа на блок. Сега Апостоловски. Рафаеловски, па сега Шуменковски од страна. Молоди на Шуменковски. Чинам дека покажа судијата Филиповски дека ја газел линијата. Тоа се само два поени. Радовановиќ фаулиран од Рафаеловски. Екипата на Тетекс се уште го нема исполнето бонусо, ќе биде тоа топка од страна за екипата на Иба Баскет. Радовановиќ додава до Ѓорѓевски. Мислам дека имаше тука фаул, како и да е, топката останува кај гостите. Ѓорѓев до рацете на домаќините, контра напад. Го завршува Рафаеловски со поени, асистенција на Ѓорѓевски. 53-34. За три поени фаулиран беше таму капитенот Петров. Ќе биде тоа три слободни фрлања. Фаулираше Лазами. За прв пат во игра кај домаќините и Исмаили. Го заменува до сега најефикасниот Шуменковски со 21 поен. За 17,5 минути Шуменковски постигна 21 поен. Капитенот Петров кај гостите е прецизен само во третото слободно фрлање. Обратни бројки на семафорот, 53-35. Ѓорѓевски со топка. Апостоловски за три. Неуспешен. Не ја прифати оваа топка Лазами.
Иако тренерот Никола Ристовски не е на клупата, гледаме две легенди на екипата на КК Тетек, секако тука е долгогодишниот играч Димче Вучевски во улога на секретар на тимот и секако председателот на клубот, легендарниот, лесно препознатливиот Славчо Марковски. Излегува овој шут за три поени од обрачот на Петров. Ѓорчевски. До Рафаеловски. Сега Ѓорчевски за три. Веќе подолго време екипата на Тетек се на 53 поени. Не ги служи шутот во последниве минути. Исмаили. За два. Неуспешен. На крајот топката завршува во рацете на Петров. Со број 17 Игнатов, повторно Петров за три, не му ја мисли Петров во неколку наврати вака. По приемот на топката, без размислување упатува шут. До сега постигна три тројки и едно слободно фрлење, вкупно 10 поени. А ние имаме повторно проблеми со семафорот. И тоа со семафорите. Двата мали семафори за 24 секунди. Додека трае оваа пауза, додека се коригира времето, кажеме дека спонзори на овој пренос се Пица и Кек Сервис Јан и FM и Мјузик Бар Вајб. Ѓорчевски. За три. Уште еднаш непрецизен. На крајот топката завршува кај Исмаили. Апостоловски па повторно Ѓорчевски. Уште 7 секунди до крајот на овој напад. Неуспешна асистенција на Ѓорчевски. Радовановиќ, контранапад на Петров, убаво положување на Петров. Намалува на 53 спрема 39. Подносливи 14 поени разлика. Екипата на Тетекс, односно 53 спрема 40, се извинувам. 5 секунди до крајот на полувремето. Апостоловски за три, успешен втора тројка на Ненад Апостоловски. Со оваа тројка завршува првото полувреме. Резултатот на полувремето 56 према 40 или само во втората четвртина 26 спрема 17 за екипата на Тетекс. После вообичаената пауза од 15 минути повторно сме со слика во салата 8 септември во Тетово. И повторно сме со слика во салата 8 септември, економското училиште во Тетово. Резултатот после првите 20 минути 56-40. Ефикасен надпревар. Имаме проблеми со семафорот. Сега немаме проблеми со семафорот, но го чекаме човекот кој што е задолжен за семафорот. Легендата на исто така уште една легенда на КК Тетекс. Популарниот Тути Ценовски.
Првиот напад за гостите ИБА Баскет од Скопје, Радовановиќ за 3, неуспешен. А овој пренос помеѓу екипите на КК Тетекс ИБА Баскет го следите благодарение на нашите спонзори Music Bar Vibe и Pizza и Cake Service Јани FM. Крстевски. Убаво, Крстевски. За 2 го нацили неговиот противник, 11-ти негов поен. Ѓорѓиевски на спротивната страна. Поентира со фаул на Шуменковски. Неуспешен Ѓорѓиевски во дополнителното слободно фрлање. Јаневски убава асистенција сега до Крстевапски. Жива топка одзема таму. Михаилов. За момент пресече Јаневски таму. Михаилов му прави блок на Ѓорѓиевски, овој повторно слично како и претходниот напад, овој пат него посака топката, контра напад, Јаневски, каква асистенција до Вапски. Олстар потези кај екипата на Тетекс. И штета што една ваква динамична игра од време на време се прекинува со проблеми од записничката маса со семафорот, не се ни тие криви што тоа се случува. Радовановиќ сега за 2 неуспешен. Јаневски. Шуменковски ја завршува оваа акција. 23-ти негов поен. 62-42. Изминаа 2 минути од третата четвртина. Радовановиќ сега фаулиран од Крстевски. Две слободни фрлања за Радовановиќ. Успешен Радовановиќ во двете слободни фрлања. Крстевски. Покажа акција. До Шуменковски, за 3 Шуменковски. Преку играч, преамбициозно. Ѓорѓиевски до Петров. Како и во првото полувреме, Петров веднаш том ќе прими топка зад линијата 6-75. Патува тројка. Овој пат неуспешен. Сега Крстевски. Вапски. Јаневски. До Марио Крстевски. Мој испадна оваа топка од раците на Марио Крстевски. Крстевапски направи фаул на центар на теренот. Нати Гњатов. Петров во дуел со Крстевапски. Михаилов му приоѓа на блок. Михаилов до Радовановиќ. 5 секунди до крај на овој напад. Дриблинзи на Радовановиќ. Ќе бидат тоа нови 2 слободни фрлања за Радовановиќ.
14 и 15 поен на Радовановиќ, успешен во двете слободни фрлања. Јаневски предводи нов напад за Тетекс. Неуспешно додавање до Крсте Вапски. Пресекува напад на гостите, Бране Јаневски до Крстевски. Убава асистенција, сега Вапски за три, не. Сепак се одлучи. Многу ретко го гледаме Крсте Вапски зад линијата 6.75 со овакви шутеви. Но овој пат прецизен. Капитенот на овој надпревар со 16 поени. Марио Крстевски, убава блокада на Михаилов. Уште една блокада на Михаилов. Шуменковски за три. На крајот топката во раците на Радовановиќ. Убава асистенција. Сега Петров за три. Уште еден промашен шут на Петров. Крстевски во транзиција. Кратко на прв обрач. На крајот Вапски фаулиран. Ќе биде тоа две слободни фрлања. Коректно подадена рака од Петров. Измина 4,5 минути од третата четвртина. Традиционално Крсте Вапски неуспешен во едното слободно фрлање. Ако ја гледаме статистиката, треба да го погоди ова второ. Така е. 66 према 46. Радовановиќ, Петров Радовановиќ, за три, неуспешен и он. Неуспешен и Ѓорѓиевски, уште еднаш Радовановиќ. Уште едно промашување, сега претрчува двајца кошаркари, Крстевски, додаде до Јаневски. Загубена топка, гостите во нов напад. Ѓорѓиевски пробива сам. Ова е, чинам дека четврта лична грешка на Марио Крстевски. Крстевски го напушта паркетот. На негово место Рафајловски. Изменејќи гостите, Игнатов напушта теренот со број 6. Тодев повторно во игра. Тодев кој што запиша една тројка во првото полувреме. А Ѓорѓиевски непрецизен во двете слободни фрлања. Топката заврши во голот позади обрачот. Но тоа во кошарката не се вреднува. Неуспешна асистенција на Јаневски, сакаше да го проигра Крсте Вапски. Радовановиќ се поигра топката на обрачот, сепак нема нови поени за Радовановиќ. Убава контра на екипата на Тетекс.
Janeski do Šumenkovski, ovo je do Krste Vapski. 19. poen na Krste Vapski. Đorđijevski. Todev. Slična akcija na sprotivnata strana. Todev asistira do Mihajlov. 6. poen na Mihajlov. Уште една контра на гостите. Сега Тодев завршува на асистенција на Ѓорѓиевски. Гостите намалуваат на 68 спрема 50. Бранко Јанески до Рафаеловски. А од непосредна близина промашува Рафаеловски, сега Вапски. Убаво Крсте Вапски. Тој ретко промашува од ваква позиција. 21. поен на Крсте Вапски. Радовановиќ. Се обиде за три, неуспешно. Висок скок таму на Михаилов. Уште еден. И во вториот обид Михаилов запишува нови поени, 8 поред. 70 спрема 52. Јаневски. Рафаеловски. Шуменковски. Бранко Јаневски за 3. Од табла. Две тројки на Бранко Јаневски. 6 негов поен. Ѓорѓиевски до Михаилов. На врзина Михаилов од под противничкиот кош запишува три пати успешен, запишува 10 негов поен. 73-54. Сега Шуменковски. Јаневски до неговиот брат. Ако беше расположен за игра во првото полувреме Марио Шуменковски, во овој втор период деконцентриран. Ѓорѓиевски, Радовановиќ. Убаво го поминува тамо Бранко Јаневски. Радовановиќ, нови негови поени, 17. Најефикасен кај гостите. Ѓорѓиевски. Рафаеловски. Борба беше тоа меѓу Вапски и Тодев. Фаул на Тодев. Апостоловски во игра повторно кај домаќините на местото на Бранко Јаневски. Шуменковски. Со елементи на чекори, изблокиран Шуменковски, велам, не е концентриран во ова второ полувреме. Ѓорѓиевски. За 3. Влегува и ова. Полекано сигурно гостите со 15-тиот поен на Ѓорѓиевски намалуваат на 73-59. Дали може овој надпревар да го направат неизвесен? Ќе видиме. Сега Вапски, фаулиран од Ѓорѓиевски. Ова не е ни така лош фаул. Ако се знае со кој процент шутира Крсте Вапски од линијата за слободни фрлања, еве можност да ме демантира. С
сепак не, традиционално Крсте Вапски успешен во едно слободно фрлање. 74-59. Радовановиќ. Убава рампа на Рафајловски. Сега Петров. Уште 8 секунди до крајот на овој напад. Петров. За два. Неуспешен. Како висок скок беше тоа на Ѓорѓиевски. Со крајни напори ја прифати топката. На крај уште еден скок негов запишува нови поени. 17-ти за него се израмнува со Радовановичка и гостите. Сега наспротивната страна уште еднаш промашува Шуменковски. 3 секунди до крајот на третата четвртина. За 3. Неуспешен Тодев. И со резултат 74-61 завршува третата четвртина. Гостите го прават колку толку поинтересен овој надпревар. Ја добива третата четвртина со резултат 18-21. Малку намалиото водство на екипата на Тетекс. А ни ова пауза меѓу четвртините, како и секогаш, ја користиме да кажеме дека овој пренос на YouTube каналот на Тетовски спорт помеѓу екипите на КК Тетекс и екипата на ИБА Баскет од Скопје. Следите благодарение на нашите пријатели Пица и Кек Сервис Јани ФМ, најдобрата пица и пастрамајлија во нашиот град, нудат и прекрасни сладки. Новитете тоа што во овие великденски пости може да си порачате посен сендвич во Пица и Кек Сервис Јани ФМ и секако, секој работен ден имате домашно сготвено јадење за ручек. Порачувате на добро познатиот телефонски број 075-909-000. И секако Music Bar Vibe, најдоброто место во нашиот град. Младите знаат дека најдобрата забава во текот на викендот е токму во Music Bar Vibe. Наредната сабота за Великден вија носат популярната група Area. Значи сите патишта после црква за Великден водат во Music Bar Vibe. Цена на картата 400 денари. Прв напад во второто полувреме, неуспешен Ѓорчевски. Ја освоија, па ја загубија на брзина домаќините оваа топка. Најприсебен беше тамо Ѓорѓиевски. Повторно тој со топката од некаде 8 метри, кратко. Сега Вапски до Ѓорчевски. Шуменковски. Апостоловски газеше на линијата. Неуспешен. Фаул на Ѓорчевски. Ќе биде тоа нов напад за екипата на ИБА Баскет. Петров. Михаилов му доаѓа на блок. Убаво отвара Михаилов. Убави поени на Михаилов со левата рака, расположен во третата и четвртата четвртина, така ја почнува. 12-ти негов поен. Шуменковски сега. За два. Уште едно промашување Шуменковски и конечно Шуменковски. 25-ти негов поен, под застана во ова второ полувреме. Петров сопрен таму Крсте Вапски. Фаулиран Крсте Вапски. Поентираше ќе има и дополнително слободно фрлање.
Успешен Вапски во дополнителното слободно фрлање. Се изравнува со побројот на поени со Марио Шуменковски и двајцата под 25. 79-63. Измина 2 минути од последната четвртина. Ѓорѓиевски. Топката дојде до Радовановиќ. Овој до Петров. Петров не му ја мисли многу за 3 поени. Го посака топката. Намалува на 79-66. 15-ти поен за Петров. Ѓорѓиевски сега. Убаво за 2 Александар Ѓорѓиевски. Искусно. Пети поен на Ѓорѓиевски. Радовановиќ. Поминува Радовановиќ. Многу лесно крај Рафаеловски. 19-ти поен на Радовановиќ. Најефикасен сега кај гостите. Го помина Ѓорѓиевски. Сега Крстевски. Какво беше ова положување на Крстевски? Се снајде некако Игнјатов. Петров. Петров нема да му ја мисли многу пак. Овој пат неуспешен, но Михаилов освојува топка. До Ѓорѓиевски. Не успеа Ѓорѓиевски. Него посака среќата овој пат. Добро игра екипата на ИБА Баскет во ова второ полувреме. Не е така лоша со оглед на состојбата на табелата. Нема се пласира во првите 4. Газеше на линијата таму Апостоловски, се виде тоа неуспешен. Игнјатов убави дриблинзи, додава до Ѓорѓиевски. Чекори се ова, така е. Ме потврдува судијата Филиповски. Очигледни беа чекорите на тргнување. Тајмаут за екипата на Тетекс. Гостите стигаат до 13 поени негатива. Има можност и да намалат ова негатива. 81-68. Треба да изиграат домаќините како што игра и до сега. И во првото полувреме, максимално сериозно, нема потреба за никакво опуштање. Затоа што до крајот над преворот има 6 минути 15 секунди. А ние уште еднаш да подсетиме дека Music Bar Vibe ви ја носи групата Ареја на 15 април за Великден, сабота према недела. Сите пати што после црква вода токму во Music Bar Vibe. И секако пица и кейк сервис Јани FM. Вие нуди најдобрата пица и пастрмалија во градот. Највкусните благи. Порачајте си во овие велингденски пости и посен сендвич на добро познатиот телефонски број 075-909-000. Ѓорѓиевски. Апостоловски. Уште еднаш Ѓорѓиевски. Влез. Фаулиран од Михаилов, ќе видат тоа 2 слободни фрлања. Успешен во двете Ѓорѓиевски. 7 поени на Ѓорѓиевски. Игнјатов. Радовановиќ за 3. Губави дриблинзи на Крстевски. Додаде до Вапски. И мислам дека ова е пети фаул на Крстевски. Така е. Излегува од игра. На негово место ќе се врати Бранко Јанески. И наместо како во првото полувреме максимално сериозно да ја свадат. Да го свадат над превар домашните кошаркари, па и сите да се најдат на паркетот.
Radovanović ne se odlučiva sega za 3. Стигна топката до Петров, неуспешен. Скок на Вапски. Фолиран беше Крсте Вапски. Застана за момент со коментарот, гледав што разговарат со Крсте Вапски и судијата Филиповски. Бараше неспортски фаул. Со елементи на чекори, 9-ти поен на Александар Ѓорѓевски. Ѓорѓевски на спротивната страна. Блок му прави Михаилов, не се одлучува за 3 поени. Неуспешен Ѓорѓевски, уште еден скок на Крсте Вапски. Поведува контра, само од едниот до другиот крај. Фаулиран беше Крсте Вапски од Ѓорѓевски. Четврта лична грешка на Ѓорѓевски. Традиционално на овој надпревар првото слободно фрлање го промашува Вапски. Ако е следиме таа традиција, сега треба да даде кош. Така е. 86-68. Малку посериозно во одбраната екипата на Тетекс. Веднаш резултираше тоа со зголемување на водството. Акција на гостите кој што многу пати ја видовме на овој надпревар, пик енд рол игра. Со број 12 Михаилов се отвара во рекетот. Прима топка, овој пат фаулиран. Успешен Михаилов во двете слободни фрлања. Излегува Апостоловски во игра Исмаили. Шуменковски. Ѓорѓевски сега. До Шуменковски, овој за 3. Неуспешен. Вапски прифаќа топка. Неуспешен Крсте Вапски. Михаилов. Убаво додавање Михаилов. Една ракби асистенција до Ѓорѓевски, а овој со тачдаун на спротивната страна. Во вториот обид, обид 86-72. Повторно Ѓорѓевски со топката. Освојува топка Нова Михаилов. Сам на спротивната страна. Блокиран од Јаневски. Се прекомбинираа домашните кошаркари во контранападот. Сега Ѓорѓевски за 2. Тој успешен. На 3 минути до крајот на надпреварот. 88-72 со 11-тиот поен за Александар Ѓорѓевски. Петров промашува на спротивната страна. Шуменковски.
сам Шуменковски. 27-ми негов поен, најефикасен на овој надпревар. 26 постигна Крсте Вапски. Излегува Јаневски, на негово место Лазами. Тројка на Ѓорѓиевски. 90-75, двете екипи го искористија бонусот. 2 минути 10 секунди до крајот на овој надпревар. Шуменковски. Повторно пробива Шуменковски, овој пат фаулиран од Михаилов. Коректно Михаилов крева рака, ја го признава овој фаул. Успешен Шуменковски во двете слободни фрлања. 29 поени за Шуменковски. Радовановиќ. Сам до крајот. Штета. Не ја завршува оваа акција со поени. Шуменковски сега. Нови негови поени. 31. Ѓорѓиевски. Петров. Едно промашување на Петров за 3. Сега за 2. Уште еднаш неуспешен. И по толку промашување од непосредна близина, Петров го запишува неговиот 17-ти поен. Пробива Шуменковски. 33-ти негов поен. Краде топка Ѓорѓиевски. Исмаили сега. До Шуменковски. Не е успешен. За 3. Ѓорѓиевски на спротивната страна. На 44 секунди до крајот. Топка под обрачот ќе имат. Под кошот имаат гостите. Тројка на Ѓорѓиевски. Кај гостите најефикасен. 25-ти на брзина. 27-ми поен на Ѓорѓиевски. Нема да биде и така убедлива оваа победа на екипата на Тетекс. Последни 30 секунди до крајот на надпреварот. Шуменковски за 3. Неуспешен. Ѓорѓиевски. Радовановиќ. Фаулиран Ѓорѓиевски постигна поен и фаулиран од Шуменковски. 29-ти поен на Ѓорѓиевски, на 10 секунди до крај на надпреварот, намали на 96-84. Да видиме дали домачините ќе го нападнат во последните 10 секунди кошот на гостите. Не, Ненад Апостоловски. Ја остава топката на паркетот, крај на овој надпревар, конечни 96-85 за екипата на Тетекс. Кај домачините најефикасен Шуменковски со 33 поени, 26 постигна Вапски, по 11 Ѓорѓиевски и Крстевски, по 6 поени Бранко Јаневски и Нено Апостоловски, Рафаеловски постигна 3 поени, кај гостите најефикасен Ѓорѓиевски со 30, Радовановиќ 19, капитенот Петров 17,
Михајлов 14 и Тодев 5 поени. Уште еднаш конечни 96-85. Ова беше последниот натпреварот регуларниот дел на сезоната во третата машка кошаркарска лига Б. Екипата на Тетекс го завршува првенството на второто место, ќе разигрува во плейофот со трето пласираната екипа во трета лига А. На 18 или 19 април повторно ќе бидеме во салата 8 септември во Тетово. Верувам со многу поинтересни надпревари во плейофот. Им посакуваме на домаќините многу среќа. А екипата на Тетовски спорт заедно со Pizza & Cake Service, Јани FM и Music Bar Vibe ќе ви овозможат да ги следите и тие надпревари од плейофот. До тогаш спортски поздрав и пријатно, моето име е Чеде Јанчески.